Иако одреден број пензионери често знаат да се пожалат дека пензиите им се мали, сепак со просек од 212 евра, македонските граѓани од третото доба мошне добро котираат во споредба со нивните колеги од опкружувањето. Пензиите во Македонија се повисоки од оние во Србија, Бугарија и Албанија, каде се движат од 190, 164 до 140 евра. Македонските просечни пензии подобро стојат од оние во Чешка со 120 евра, во Португалија и Полска со 204 евра и така натаму. Во светски рамки најниски пензии добиваат Индијците, само по 15 евра месечно. Највисоки пензии исплатува Луксембург, каде просечната достигнува близу 1800 евра. Во Норвешка просекот околу 1500 евра, во Холандија околу 1200, а во Нов Зеланд околу 1150 евра. Нашите јужни соседи Грците добиваат нешто повеќе од 500 евра просечна пензија, а домаќинот на летната олимпијада Бразил издвојува по 204 евра просечна месечна пензија. Кога ќе се споредат сите овие податоци, може да се заклучи дека нашите пензионери и не се така лошо платени за својот минат труд. Можеби затоа во сите овие години на транзиција од пензиите живеат не само пензионерите, туку и членови на нивните пошироки семејства.